Во време на зависност од социјални медиуми, лајкови, шерови, мобилни, гаджети, трчање, брзање, полека но сигурно загубивме допир со себе и реалноста. Затоа денеска го гасам мојот мобилен, зашто ми треба нормален човечки муавет со пријателите. Јас сум Жарко Димитриовски, а ова е Еден на еден, сезона 12. Ова тука е веројатно најагилниот, најмоќниот теренец на пазарот, вооружен со напредна технологија за контрола на стабилност, контрола на лизгање, погон на сите четири и доволно простор за да направиш, не знам, театарска представа внатре. Но ако е толку моќен, не значи дека треба да изгледа како руски тенк. Не, пријателе, она што те чека внатре е чист луксуз за целосно уживање. Штом го возам ова, сигурно на гости ми е некој голем, моќен човек, некој актер, Никола Ристановски, не, Бубо Каров, некој голем, а, Тино и Атанас да ти види. Ало? Кај сте, бе, луѓе? Чекај малце, чекај малце. Ајде. Земи ги овие две, на. Земи ги овие две. Земи ги. Врати ги. Врати ги внатре, мора да седат. Ајде, бе, пази ти, не смеат на топло да се. Е, Жаре. Еј, што да не седи на топло, бе? Ништо, бе, тука нешто, имаме работа. Е, па, доаѓам ја на кај вас, тука сум за 5 минути, кај тебе пред зграда. За 5 минути? Сега тука си. Земи ги, бе, овие, Атанас. Пази да, добро. Шај, одма почињаме со снимање? Добро, смрзнеме само, да, смрзнеме. Толку, 4-5 минути само ќе снимам. А, што? А од сега, а може ли, бе, да поминеме уз пат, имаме на брзински две-три места нешто? Каде, бе? Да поминеме. Тука, бе, тука блиску е. Ќе ти кажам. Земи ги, бе, овие. Низ град, низ град. Ама по пат ни е, така? Ајде. Жаре, многу прашуваш, брат, искрено да ти кажам, многу прашуваш. Добро, бе, добро, доаѓам. Дојди само да поминеме и да завршиме работа и нешто у гужва. Важи. Ај, се чекаме доле. Ајде, ајде, доаѓам, ајде. Ајде, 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 ајде. Ајде, бе, те чекаме. Кај сте, бе? Што, земам оваква кола, сумњиви да не сме, бе? Кај си, бе? Што правиш? А зашто ова се, шо е работа? Шо бе, брат? Шо било? Ништо, бе, ајде, не чепкај, бе, шо ти е, бе? Ништо, бе, ајде. Живе, ајде. Абе, да не е сумњива колава, мислев, или? Не, бе, добро. Јас земав големо, убаво, демек, за вас, да, комфорно да ви било. Ма приметно е многу. А зашо па да не е? Не, бе, добре, добре. Добре, ајде. Добро е, бе, ќе брзнеш малце, немаме гајле, ајде, ќе брзаме малце. Абе, зашо сумњиви сте ми? Да влагаме? Шо ти е, бе, брат? Да влагаме или? Влагај, да. Ќе идеме? Седи позади. Нели ќе снимаме? Снимаме, снимаме, седи позади, пази со фризерите. А зашто се понашате така? Еј, еј. Што правиш, бе? Што прави, бе? Ништо, окей, окей. Влагај на позади. Ништо, бе, ништо. Што ви е фрижидерот, бе? Абе, ти кажав да застанеме некој места, ништо не е. Ајде, бе, па ти, кој е фрижидерче, ајде. Кај си, Жаре, куќо стара? Што правиш, бе? Кај си, бе? Многу ми е кеф што те гледам. И мене, брат, не сме се виделе одамна. Два дена. Два дена, може. Јас и Тино го поминавме зимскиот распуст во Маврово. Кој два дена? Ја те видов пред два дена, ти тешко дека ме виде пред два дена. А, добар е, добар е. Абе, вие пишуваат цело време, ама што има врска? Слушај, дај вака сега, само да ве прашам. Што правите вие у оваа доба на корона, представи нема, така? Нема. Е, што се случува? Брат, као сите нормални, седиме дома и размислуваме што бизнис да почнеме. Кога ќе заврши пандемија, како бе бизнис? Бизнис, бе, брат, што, не знам. Што правите? И па ништо не правиме у принцип конкретно, ама размислуваме да почнеме, бе, сега мислевме да земеме станче едно и да земеме компјутери, баш Атанас спомна да сме почнале биткоинти да копаме, пошто паднати се биткоинтите, а Binance-от расте цело време и тие овој коти. Се не е легално. Не, абе, да ти. Не е нормално. Слушај. Да, бе, да, бе, тоа не е легално што е. Се заебавам, бе. Не, ја, не за друго ќе ве свати некој озбилно, бе, ти. Не, бе, не, бе, не, бе, не, бе. Да. Не, бе, со нелегални ствари таман работа. Не, добро, добро, дека чув овакво и друго нешто, дека имате ново, сега не знам тоа колку ви е бизнис, ама као демек емисија има на YouTube што е излезена веќе, се вика Наискрено со Атанас и Тино. Да, бе, да, спремавме. Тино и Атанас. Со Атанас и Тино, добро си кажа. Да, бе, да. Е, шо е сега работа? Шо е емисија? Па, спремавме една емисија, таа емисија е таква озбилна е. Да. Збори за, да, озбилна емисија, за искреноста збори, така и се вика, нели, наискрено. Од таму ни дојде идејата за насловот. У глобала збори за колку сме, знаеш, нема искреност више. Никој не е искрен према друг. Се изгуби она што е. Нема чувства, нема ово. Абе, овие пишуваат цело време. Абе, дај, нели ќе снимам. Е, ќе го измонтираш. Е, Васе. Не, ќе извадиме, не е проблем, ама. Шо преш? Ај, ти не знам што си со фрижидерот, човече. Да, бе. Абе, имам за тебе, уживај. Абе, како, што ти е кај мене си увек на приоритетна? Кој е, бе? Васко. Кој е Васко, бе? Тошо Малерот. Ефто, бе. Еј! Ефто ми звони. Да. Чекај, зарем малку. Имам. Имам. Отвори да видим. Имам. Што прави? Што сака? Имам Джонсон Джонсон и имам за тебе, ако сакаш, Спутник. Една ми е, задња ми е таа. Има две Pfizer. Нема Pfizer. Има две Pfizer. Нема Pfizer, Васе, завршија. Две Pfizer. Нема Pfizer. Договорени ми се 100 пати тука, прекини. Договорени се, договорени. Овде Зашо не кажувате дека вакцини носите, Жаре. Да. Кај си ти? Кај треба да возам, бе, брзо, кажи? Е, па супер, супер. Жаре, вози право. Добро. Вози право, онда на автобуската застани. Таму си, те гледам. Те гледам. Чекајте, стојте. Те гледам. Ајде. Сега ќе дам. Абе, грешка. Знам, бе, дека ја заслужуваш само вистината. Ене го, да. Да, знаеш. Ајде. Абе, чекајте, зашто тука пишува Васко две Абе, дали сте нормални, бе, луѓе? Кажав 100 пати. Немојте, бе, вакви работи да ми правите, бе. А где пишува? Да ги бришам овие за Васко? Ти запамтени се тие, бе. Нели им реков. Ваце, шо правиш, бе? Чекај, на, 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 на. Джонсон и Джонсон? Не, бре. Да, да, Джонсон и Джонсон. Две? Две. И кажи му задни ми се. Абе, Абе, завршуваме на немој вакви работи, бе. Жере, шо е проблемот? Па не знам, сега треба ја да пријавам овие ствари, валјда, не знам. Кај да пријавиш? А? Пушти го телефонот. Пушти го телефонот. Пушти го телефонот, озбилно ти кажувам кое пријавување, не се прави будала. И доста прашуваш, ти кажувам, колку помалце знаеш, толку подобро за тебе. Вози. Се гледаме. Ама вакцини носите, бе. Знаеш. Не спомини вакцини више. Не се прави на будала, добро знаеш што се. Океј, бе, добро, продолжуваме сега да снимаме. Така, може да заборавиме ова. Ај вака, добро, баталец. Ај. Еј, најискрено, имате нов проект, се вика Најискрено со Атанас и Тино. Така. И емисија за искреност. Јас би рекол, не знам, ова секде го кажувам за емисијава, као, леле, овие ме умреа. И цело време го кажувам тоа, како емисијата е една оаза искреност во овој медиумски простор, знаеш. Добро. Многу ретко имаат луѓето и посебно познатите личности. Немој да го вадиш тој телефон. Кој? Атанас. Е, Џамбаз. Ла, го заборавив. Што правиш? Чекај да видам колку. Абе, уживај, кај мене си на приоритетна. Абе, доста тебе. Вози, вози. Каде, право? Само вози, право вози. Е. Ла. Имам, бе, знаеш, увек најболе. Сега имам уште боле. Боле од претходната. Руска. Спутник. Оваа, знаеш што ти прави? По планини ќе се качуваш, љубавна таква. Немој бе две. Абе, не претерувај, Џамбаз. А, не, за тебе, добро. За Елина? Не ми се верува дека што. Е, па слушај сега, ќе ти ја дадам ова. Немаме две исти. Знам дека немаме две исти. Ништо, Тино нешто се прави паметен. Значи, тебе ќе ти дам една, ќе ти ги дадам сега вака, слушај, една Спутник за тебе и една кубанска. Иста е, иста е, само различна пандерола. Уживај. Така ќе ја даш на Елина Спутникот. Да, тебе ти треба ваква. Само пандеролата е различна. Тино, ја морам да пријавам, брат, ова. Брат, пушти го телефонот. Жали, не се. А кај си? Пушти го телефонот, вози. Кај си? У Дојран. Чекај малце. Чекај, биди. Не, не, не. Не, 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 не. Само до Дојран, до Дојран. Ама нели ќе снимаме емисија, бе, човече? Значи, до Дојран се враќаме и снимаме емисија. Сега да возиме у Дојран. Жаре, ја ти кажувам, брат, искрено, за твое добро ти кажувам. Ако не ќеш да ги изгубиш нозете, ќе возиш до Дојран, разбираш? Ќе возам, окей. Добро, доаѓаме, Џамбаз. А? Абе, алал да ти. Возење до Дојран, брат. Добро стигна, мислев дека нема да стигнеш за сат и пол, алал да ти. Не, до мене, до ова е чудо. Ти се олабаи малце и ваков те сакам. Нели? Ваков те сакам. Ништо, батали, све оставаме, ќутиме, тоа е тоа, ништо, сега може да снимаме емисија. Да, може. Така е, брату, така е. Ајде. Колку е добро да патуваш у ваква кола до Дојран, не го осетив времето. Сега може да се вратиме на муавет, да си цепаме, така? Може. Само секунда, дур сме на оваа уличка, сврти тука десно. Каде? Сврти тука, тука десно застани. Добро. Требаше да земеш продавница? Да, значи на семафоров десно. Да оставиме нешто? Чека, овој. Абе. После семафоров, важи? Ајде, важи. Овој сме го заборавиле, бе, пишува Атанас. Е, не го бе, не сме го заборавиле. Не бе, тој, овој сме го заборавиле другиот. Не треба, другар. Дај ме нека не гледа што имаме внатре. Ајде, па ти не биди параноичен за све. Чек, седиш со вакцини и кој не слика? У средина, овој вика дека не слика некој. Со нас е, со нас е. Па, нели слушаш дека вика? Не знам. Параноичен за ништо, брат. Немој да ми правиш стресови без. Добро, добро, добро. Ја испаднав да видам таму кои се све, видов дека имате и од влада. Абе, наши се тие, не ме паничи. Наши се. Абе, наши се тие, нас не слика, немај гајле. Овој што ѕвони? Океј. Да му дигнам. Еј, ама спушти му. Да му дигнам. Цел ден ме замара. Тука тебе ѕвони? Цел ден ме замара. Дека се ближи, се ближи Великден сега, не пукна. Ама не му дигам, да. Па не, вчера му дав. Вчера му даем. Завчера па му дав и па ѕвони. Значи да го тргнам од список. А не знам што ќе му е за Великден, ни концерти има, ќе нямаме емисија, че. Да, нешто било што. Само застани овде. Ајде, добро. Застани. А нешто после за децата, за жена, нешто ово. За се ќе ти кажам, се што сакаш ќе ти кажам, само застани. Добро, океј, океј. Абе, брат, од Велес колата е позади нас. Еве, добро. Овде, овде, застани. Еве, еве, еве. Значи, кај е овој? Ќе претрчам ја да му дам, држи го фрижидерот. Што сака овој? Астра? Астра да им. Две? Една бе, какви две. Едната стави ќе ова се сега. Леле, искршив главата, искршив. Еј, Ѓорги, искачам од кола. Од овде дај му бе, па ти не. Искачам од кола, да. Еве. Само што овој задниот. Идеме. Добро, бе, добро. Колку пари имаш? Мислам, не е добро. На Ѓорги ништо не е добро. Чек, али окей. Чекај, немам да ти вратам, чекај. Чекај малце, види на линија. Што правиш, бе? Дај 200 денари. Што ви е, бе? Абе, свират луѓе. Дај, бе, 200 денари побрзо, ајде, колку имаш? Брат, еве ти 5 евра, левови нешто. Дај. Левови. Нема ситно, чекај малку. Како бе, тој увек нема. Слушај, зашто ми зеде мои пари? Зашто мои пари зеде? А? Уживај, ќе ти вратим. Ама не сме, бе, брат. Ќе дадеме после, ќе ти дадеме после. Еј, џандари. Ај, влагај, џандари, влагај, брзо. Влагај, влагај, добро, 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 добро. Затварај, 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 затварај. Вози, имаше некој со него, вози. Да, ама имаше и џандари, брат. Пази го, пази го. Еј, видовте? Дека имаше и џандари. Е, е. Еве ти шо ми. Па те приметија, човече. Те примети. Да, бе, тргни се, овој со некој сумнив беше. Те приметија, па со сумнив. Зашто зеде мои пари? Земи шо ми даде парите и плюс имаш 2000 за тебе. Уживај. Ти викам уживај. Сигурно? Уживај. Уживај, си ги заслужи. А дај кажи некои прашања овие, некои што ти беа за Е, па ај, чекај, дај да снимиме само у кола нешто. Ајде, лабаво. Ајде, вака. Имаш тука материјал, има материјал милион, така? Стој, стој, значи сега као ништо, нели? Од почеток тргаме и иде. Да. Ако не е добар скеч, е, вака. Скини го. Чекај, од почеток е па да се облечеме? Да бе, нормално бе, брат. А? Да се облечеме. Нормално. Не бе, прави се вака, ај, нема везе. Слушај. Е, Атанас, и како ти е тебе со две деца? Сега имаш и едно твое и со Тино. Да. Не со Тино, немам дете, Тино ми е дете. А, да, да, да. Значи, јас Тоа едно што го има со мене, му. Не мораше сите да знаат, така. Жаре, јас сум навикнат, брат. Више еве 10 години сум со Тино, знам како функционираат децата, знам се што исто прави малиот се што прави Тино, сфаќаш? Апсолутно. Уживај во еден на еден со Good Nature. Направи си навика за чај и чувствувај се многу подобро. Мала промена за голем резултат. Во светот, создаден според потребите на возрасните, два малечки херои решаваат да се погрижат за децата. Носето му е постојано затнато. Марко, за чисти носиња. Од креаторите на Бикутан. Моето го мачи стомачето. Кико, за мирни стомачиња. Бикутан Kids Sweets. Во аптеките близу вас. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употреба или несаканите дејства на медицинското средство, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Од многу обврски немам време ни за децата. Но тука ми помага мојата тајна. Готвејќи за нив, ги правам среќни и здрави. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Поминаа шест години, се сеќаваш ли? Како незгодно беше кога ќе зајмиш пари ти. Па на шалтер кога одиш, километар редици ти фали тоа во на страни 253. Па луѓе, 21 век, што сте нервозни? Денес што ли не се прави се по интернети? А тогаш ем прв, ем брз, ем најдобри, ем кеш. Па кај си, брат ми? До ден денес нема никој од нив подобри. За роден ден ќе частат, пази автомобил. Аплицирај си многу, не му ја мисли ти. Лапај нов автомобил и вози, чао, поздрави. Перењето на надворешните површини никогаш не било полесно и позабавно. Перачи под висок притисок од Black and Decker. СБДМК, за тие што создаваат. За тие што сакаат вистински јогурт. Во нова амбалажа. Млекара Јока. Размислувај природно, храни се здраво. Со секој изгреј сонце се раѓа нов ден, а денот е најубав кога почнува дома. Онаму каде што си сигурен, безбеден, среќен. Затоа сме тука. Golden Art. Дом, не само стан. Во секоја ситуација ти остануваш на ниво на задачата. Комбинираниот Garden Fresh фрижидер од Горење може да ги пренамени фиоките за месо и риба, за да можете да ги чувате овошјето и зеленчукот подолго време свежи. Gorenje. Започнете го денот пробиотски. Во нова амбалажа. Млекара Јока. Размислувај природно, храни се здраво. Ево го Столе, во боите на Пакомакс се упатува кон целта. Никој не може да го попречи. Силен пробив. Моќно движење. Дали ќе има пол погодок? Гол! Гол, гол, гол! Столе успешно рециклираше во корпата на Пакомакс. Тоа е број еден во маалото. Игра чисто, одговорно и се грижи за својата околина. Ова е причината поради која што јас готвам. Која е вашата? Ново од креаторите на Бикутан. Во продукција на Алкалоид. Од септември првача. Не знам дали е спремно. Оги, умно растеме заедно. Kids Vits во аптеките близу вас. Денеска пиеме Детокс Микс, чајна мешавина која поволно дејствува за детоксикација на организмот. Купете си Good Nature Detox Mix. Кога ќе ми текне колку е комплицирано да се аплицира и да се одобри кредит, ах, тоа ми доаѓа веднаш да се откажам, но можете да аплицирате преку интернет, на телефон или пак во една од продавниците за пари. Каде? Се разбира, кај М Кеш. Ако одобрат кредит, Тогаш има уште нешто многу добро. Имате шанса да освоите нов автомобил. Значи, со секој одобрен кредит во МКеш имате шанса за нов автомобил. Одете mcash.mk, проверете за што зборувам. Ако ги прашате вистинските мајстори за пецива која состојка е најважна за совршено тесто, тие ќе ви кажат без двоумење најважно е брашното, ама има секакви брашна. Добри, лоши, вакви, такви. Најдоброто се знае. Моето брашно од Кадино. И за крај, доколку сте се одлучиле да инвестирате во нов дом, ако е тоа време во вашиот живот, тогаш побарајте ги Golden Art и одберете дом, не само стан, во некој од објектите од нивната понуда. Нивниот добро познат систем за градба претставува гаранција дека во новиот дом ќе ги прославувате сите успеси и празници со генерации и генерации. Одберете дом, не само стан, во Golden Art. Е, добро, последна представа која беше у театар што ја игравте? Што ја изигравме? У регуларен театар. Кога постоеше? Кога постоеше театрот. Чао пријатно. Чао пријатно. Чао пријатно. Кога? Ни е последна, кога беше? На крај на февруар. Така. Море март да не фати, може беше 5 март. Не е толку далек. Сега бе, брат. Добро, човече, ја реков игравме, се вративме. 2020. Не, пробавме, имавме обиди да се вратиме, ама пак нели ескалира бројките и пак се затвори се. Игравме ве цел месец? Игравме и по вакво, по протоколи. Со 70 луѓе внатре, со 70, а на сцена, ако треба да се грлиш да се Нема жртва ние. Ја и он Да? жртва. Ја и он жртва, да. Или тоа, или не можете да еден без друг. Е па брат, не можеш ни дома, да. Мислам по цена на болест. Да, ама не можеш види ги тргнавме тие представи кај што има бацување, игравме само овакви кај што. Ти фали некое бацување, бе? Па со Тину стюардеси таа украината сцена, таа највише ми фали, ама тоа си го правим и приватно, така да не дека нешто ми фали бе, брат. Да, да. Го имам кога сакам. Му се јавувам, доаѓа се Па бацуваме 9 си, години више бе, човек. Се утепавме од бацување. 9 години више. На 27 март славевме 9 години 9 години постоење на театар комедија. Шубаво. Да, нека бе, се множат. Нека се множат. Бе. Колку емисија, бе? А? Па малце помалце. 15 се емисија? 12. 12, ля. Ти си постар. 12 величествени. Ама ти и постар си, да. Ти и постар си, маце, ти порано почна. Бе. Така е, така е, така е. Иначе игравме цел февруар може играв. Изигравме шест представи, Абе, а и седум. Кондиционо се паѓа кога имаш. Па искрено мислев дека нешто ќе се деси такво, дека имавме долга пауза, ама не, као точак ти е ова, знаеш, еднаш научуваш и после едноставно Да, не. Како е точак? А ти не си научил уште. Ја немам А научено. постар си, човече. Точак со помош. Точак со помош. Со помош. Учиш да возиш и тоа е тоа. Е, сега зборевме у, не знам дали зборевме у кола, дали тоа отиде, пошто нешто имавме проблеми у кола, нели? Апропо. Спомнавме у Маврово дека ја и ти се гледаме. Ти што правеше стварно за време на зимава? Годинава. Годинава, човече. Брат, јас домакински муабети можам да ти кажам. Со малото. Со синот, да. Е, колку напуни више? Година и 3 месеци. Е, па добро, уште е мало. Че, кога иде емисија? Да, зависи, Година и да, да, да. 4 месеци. Кога иде емисија? Порасна. 3,5 години има више, нали? Да. Добро го пуштаме у школа, веќе. Да, еве тој го ми е, пуштаме, тој ми да, е да. второродениот син, да. Да. Првиот еве го израснавме. У која фаза е сега, шо прави? Знаеш, песничиња некој сака конкретно? Да, гледаме сега Дора истражувачка. Е, тоа, добро, да, добро. И многу Дора лесни the ги Explorer. направиле, многу лесни ги направиле тие прашањата. Увек е трето. Значи, гледам ја со него и ја му ги одговарам, види, преедноставно е, жоре. Првото вика, ова е гепардот, вика, не, ова е гепардот, и пауза остава, сваќаш, јас си одговарам, викам, не, третото, ова е гепардот, овој ќути, викам, да, мислам. А не му време, да, Да. Тоа двете не се. Преедноставни се тие. Да, а како сте поделени по дома? Знаеш, шо правиш ти, шо прави Малиот. лепша половина? Да. Шо правиш ти, Знаеш, шо прави малиот? кој што прави во однос на детево? Пример, пелени секој мења? Као, не бе, сам си мења. Го научив од одма, па ти како се. Ќе се малтретираме. Врвки ќе сам врзе. Се сам прави. Не бе, он е со тину соба. И он е на вакви направи, Bunk beds, тие, да, како да. ги викаат? Ме бута, бе, ме бута, од ваквото ме бута. И ваму ќе спијам, тргни се, ќе го оставам, па ме бута, па не е нормален човек. Ама у Маврово не се гледавме така за зезанција, него Тино си ја свати сериозно работата. Да, бе, брат. Она со бизнисот стварно. А, Тино беше и се уште е Уште сум, бе, брат. ски инструктор. А, За сноуборд. А за Да, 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 да. Не, не, не е зезанци, ова вака изгледа секој да се смееме. Не, бе, ја мислев. Човеков е лиценциран борд инструктор, како се вика тоа. Кој ќе поверува тоа? Искрено? Најискрено? Најискрено не знам кој ќе поверува. Многу добро возам. Не, добро ти возиш. На планина работите што ги правам, само ја ги правам. Тино инструктор. Мислам, еве, луѓе си замислуваат сега како одат на час и доаѓа инструкторов. Кажува два вица. Тино. Тино, да, бе, смеењето гратис. Значи, си плаќаш за часот, смеењето ти е гратис. Успеаш да ги насмееш? Да, бе, брат. Што ти, тие се смеат кога ќе ме видат само. Плюс имам една смешна кацига со апликација. Имаш. Како едно марсовче такво и кога ќе видам она, викам, ај, готово. И едно јакниче кафеаво, така, долгичко. Со лиценцата овде као полковник за лепен. Така е, му пишува тука, така е, така е. Е, па, брат, не знаев што да правам, не правевме ништо, сакав да се качам на планина, да избегам од градот. Ти се чудеа ли луѓе? Као сите, да, ми се чудеа. Дали си нормален, тие такви. Да, не, најсмешно беше дека некои луѓе дури ме сожалува. Као гледа дека работам, ја нешто сноуборд инструктор. Ете, вика, знаев државава, за никаде. Најдобрите глумци, луѓето што вредат ги фрли на улица, ги остави без леб на улица. Да мора да биде инструктор. А мене глупо, знаеш, сега жал им паѓа на мене глупо. А ти па да не им кршиш филм? Да, ние плата зимаме све нормално, сваќаш. Па дали има подобро од тоа, бе, човече? И тие ме жалат, викам, не бе, брат, све е окей. Не, све е окей, не, доста, доста. Ја му кажам, абе, зимаме плата, не, не, не ме слуша. Не прифаќа. Еве ти 2000 денари, уживај за часот, уживај за часот. А што стана, бе, цела естрада се бордери. Не треба да ме учиш, ми вика, не треба, само земи. И Тони Зен е бордер, ја не знам што. Сите се по бели спортови. Да. Цела естрада на Тони не дојде многу. Тоест, Тони не е ни у естрада. Тони у билдери влага више. Тоа одамна е влезен. А кој друг борда? Знаеш? Кој бе, никој нема друг. Тони Зен? Тони Зен. Па добро, доста е, мислам, 50%. Ама има скијачи. Има скијачи. Игор Ангелов. Игор Ангелов, се потепа доаѓање. Ти викам, сите се по белите спортови. Игор Ангелов и без кацига ски. Значи, дали не ти беше тоа чудно? Да, тоа е луда работа. Без кацига. Зашо не му собере глава? Чак што више скиеше без капа едно време. Зашо на деткиот ски. Исто така, Сашка Димитровска имаш затруднето престава. Тој период чудна работа. Почнав да пливам, жена ми трудна. Работам представа паралелно „Човек, доблест, звер“, улогата што ја играм, професорот Паулино, ја затруднува една од тука од селото, што играше Сашка Димитровска. Не, добро, ако сакаш големо семејство? Па, сакам, да, зашто да не? Знаеш, така се гледаш, пример, четири-пет дечиња, нешто. Па четири-пет за да ги поделиме обврските, брат, многу полесно би било. Знаеш колку поише луѓе, толку полесно ќе биде чистење, стварање ручек, купување намирници и така работи. Ако направи четири деца, продавање некои работи. Ако направи четири деца со маленко на ручек, фамилиарно, не може да се соберат. Сега не, ама ќе пројде души, кај автобус. Идам да те земам. Забрането е, кај ќе прават. Ќе пројде пандемија. Или во некоја голема автомобил како во тој што го возевме. Еј, да, да, да. Еј, добра беше. Добра. Добра беше, да не се шалиме. Има една интересна љубовна сцена од филм што во Хрватска се снимаше, тоа е овој Теса Литван се вика глумицата. Аха. И сцената е како ние сме у шума и како, нели? Пак звони. Ништо, спуштај му, цело време спуштај. Истиот, да? Спуштај му, те молам, не го пипај телефон. Не го пипај телефон. Ништо, оставете го, тоа е тоа. А? И да се вратиме на причава, ништо, снимавме љубовна сцена, љубовни сцени, знаеш како се снима. Валјда тука сте снимале. Како не? Дека гледам ова размрдане. Се шалам. И снимаме љубовна сцена и види сега, возбуда си постои секогаш меѓу партнерите, нели, дека не е природно да се, нели, љубиш со некој. И во шума сцената и таму многу комарци, не знам, не знаев јас дека пред сцената партнерката се измачкала цела. Ама фул. Фул со аутан. Аутан е она за против комарци. И ја почнувам сцената, се возбудувам, знаеш, од Македонија сум отишол у Хрватска, викам, сега ќе се докажам, една сцена имам љубовна, има да се покажам како љуби Македонец, така. И почињам, љубам, режисерот вика, то, то, дај уште повише. Љубам. Љубам. Ја љубам, љубам, љубам. Љубам, бацувам и одеднаш, Жоре, сваќам дека устата ми ја нема. Сваќаш, не осеќам ништо, се ми трне. Точно. И кревам глава и сваќам како им е на комарците. Затоа не те касаат кога си намачкан со. А не дека мириса и не знам како. Абе, ама јас бев избезумен. Значи, тоа ти е твојата теорија. Доаѓа комарче, љуби, прво да проба, прво проба. Трне устата и не ќе да љуби. А, не. И не ќе да љуби више. Е, тоа ми се деси, да. А добра бе сцената, никад не сум те прашал ни ја, нешто фати нешто? Шо фатив? Нешто, газинце, мазинце. Тоа не е за пред камери. Абе, у филмот тоа е баш пред камери. Тоа у филм ќе го има, не било за пред камери. Па не, сега да се каже кој пред излезе филмот, нели? Ние го замаравме. Ние го замаравме долго време да дојде, ама не се гаѓаше тука. Не можеш ти Џамбаз да го договориш, ајде. Е, чекај, што му викаш? Џамбаз, дојди за што да направиш? Снимавме да направиме било што, било што. Само да дојде. Па ги знаеме приказните у театарските води што кружат. Џамбаз е, нели, легенда, легенда, добро, добро. Театарска легенда. И он раскажува цело време за некои импровизации што се дешавале на времето у драмски. И ние се возбудивме. Да, да. Кога влагале на сцена, Џамбаз порано, као помалку кога бил дремел у театар, на секоја представа нешто влагал, праел, кога немало ептен бил. Приказките од бифињата, да, ај се качиме, ај им влеземе. И точно, ние понесени од таа атмосфера, му викаме влези, ај не знам ќе видам. Работевме едно шоу. Да, едно шоу заедно. Му викаме влези, молим те, влези. Задружени бевме. Да. Тие 3-4 месеци, 5, ептен бевме задружени со Џамбаз и после снимање игравме представа и он дојде у театар. Так. Е, веќе си седам ја у бифе, вие играјте си представа, ние му викаме, ај бе, влези, влези, не знам, ќе видам, не можам, седи сега, не. Добро, значи, очекување нула. Да, бе, не, не му е, цепате представа. Бе, цепавме, ама цело време имаше едно да не влезе сега, да не влезе сега, да не, и ништо. Освен кога дојде крајот на представа. Истече представата и го нема Џамбаз и ние викаме, не доаѓа, си седи у бифе, не чека. Нормално. И на крај на представата, ај, кажи си. Ја не се сеќавам. Како? И заборил. Ја многу бев возбуден, не се сеќавам. Сакам да кажам дека тоа што се деси со Џамбазов не се дешава со било кој актер, односно не се дешава со никој. А што направи? Само влезе? Што направи? Џамбаз го беше кренал, нели, овој дел од маицата до овде, го извади својот стомак. Мешето, така. Да, запалил една цигара, ја залижал косата и само ја отвори вратата, дека тој е водвил, нели, со многу врати, само ја отвори вратата, се појави и одма доби аплауз. Значи, тоа не го добива тој третман никој како актер. Џамбаз добива аплауз, па почнува да збори. Колку те разгалува тоа, колку си ти разгален. Колку ти дава вајб, замисли тебе тоа. Само при појавувањето си ја завршил работава. Затоа е он толку голем актер. Добро, ти го гледаш тоа и не си викаш, бе, ту, бе, си викам, можно ли ние да стигнеме до... Ам, треба да извозиш, имаш една километража што треба да ја извозиш, да стигнеш до тоа ниво. Треба да покаже 450.000. Во автомобилски речник. Да, да, те сватим, те сватим. Да. Дека со автомобили си цело време. Па дека колите обично возат до, освен ако не се тоа што го возиме денес. А нешто иначе кажа од представата нешто, демек керка му била една од таа што ја лажеме. И? Од стюардесите. Кај е, вика? Кај е, вика, керка ми или нешто. Тие лажеше керка ми, ми фрла цигара на кај мене. Абе, мислам, се му беше добро. Не бе, не, добро искочи, стварно. И добро, и аплауз. И имаше, да, имаше. Е, не излезе да се поклони. Не излезе? Не бе, изигра, заврши представата и тоа беше тоа. Отиде у бифе. Прав господин, човече. Е, тоа е. И да стигнете и вие така. Дај Боже. Дај Боже, ајде, нека биде така. Попопуларни кои се, глумци или политичари? Кај нас. Политичари. Убедливо политичари. Убедливо. Многу се погоре. Сте си мислиле нека да би биле политичари, да би биле на дебата некоја, како би тоа... И што ќе им кажем, брат, одма ќе викаат, е, лаже, овој. Така ќе биде? Автоматски како што е политичар, лаже? Па не, автоматски дека глумец кој би влегол у политика, одма има, нели... А политичар кој влага у политика? У политика, па И тој лаже. Па цело време они, нели, тоа го прават. Види, сега да пуштиме една сцена. Ајде. Со муаветов што го правиме, да пробаме едни други политичари, ама со ваши гласови, како тоа би изгледало. Ајде, бе, Кои политичари, да ја видиме? Што имаш? Па ни спрема, Жаре, од овие така, неговите. Значи, ова е само вистина, одиме со слика таму, значи забораваме, не се тука Тино и Атанас, вие гледате само вистина со Димитар Апасиев и Стојанче Ангелов. Така е, одиме. Чека, се договориме кој ќе биде кој. А, ајде, добро, добро, сори. Не сум јаден ништо од сабајле. Бе, друго ти зборам. Шо ми збориш? Шо јадев од сабајле? Па ѕвони, спушти бе, брат. Лале, умре цел ден тој човече. Тај, брат, пиши му дека му дававме. Доста бе, не можам да му пишувам, е старе кај да му пишувам уште сега. Значи, биди си ти, пошто личиш со косата на Апасиев, ја ќе бидам другиот. Одиме. Што ти кажем сега, ја ви кажем, прв пат кога дојав ми рече, вика, ја ќе ти варам кафе. И ја му викам, кафето, еве, како ова што сега туку само ви сте, е, ова кафенце, ми рече, ќе ми го вариш. Ама не, овој сега, ама види сега, сега пробуваш да ме избламираш. Еве шољата тука, еве кажи, еве кажи на водителката. Кажи. Ама не, не, бе, друго. Ама не, ова по римско право. По римско право, ја да ти кажам. Значи ти правиш еден, пробуваш, види сега, слушај, сега се правиш смешки. И искрено ти кажувам сега, види, озбилно, другар, види. Сега ти кажа, кафе ќе правиш. Рече, дојди, Апасиев, ќе правиме кафе. Дојов ја прв ден, така дојов. Кафе какво ми направи? Добро беше. И зашо више не ми вариш кафе? Се бламираш. Се бламираш, човече. Вака се бламираш. Јас ти кажувам, ти кажа дека кафе ќе правиш, никакво кафе. Секој ден доаѓам, више нема кафе. За кој вариш кафе сега? Керамидите. Еве, ја реков, оваква шолја ми прави, он не ми прави. Значи, цело време ме шантра на омуна, ама ајде сега ти се молам. Дај, рече, добро кафе. На кого му вариш кафе? Ај, не, не. Кажи на кого му вариш кафе. Ајде, јас ако лажам, еве кажи, нека кажат другите. Еве кажи, чекај да пробам од ова. Еве, тука пишува, прв ден дојав ја кај вас, така пишува, по римско право ти е ово. Кога дојав ја, пишуваше дека, пишуваше, еве, прочитај, тука, Стојанче ќе го вари кафето. Ти не се поддржиш до тој план. Па ти го укина планот, ја, ќе се попишеш ли? Кажи дали ќе се попишеш. Кажи, другар си ми или не си ми другар? Па ајде сега. Па биди реален, па биди реален, човече. Еве, земете ми го имунитетот и нека ми варат кафе од утре нормално. Земете ми го имунитетот. Слободно, слободно. Мислам, дај. Па дај, еве, прочитај што пишува. Чао, пријатно, бевме во Подгорица на Фијат фестивалот, интернационалниот фестивал. Да, таму. Тоа како правите? Аплицирате за да, Да. како оди? Да, да. И вие сами, пошто тоа е ваша претстава си е таа, не е од Не, сега веќе не е наша, ја подаривме на театарот, затоа што театарот е во некои чудни долгови, па ние помагаме со нашата претстава да се купи тоалетна хартија и хартии за принтање. Театарот нема претстави со двајца. Ти текнува и нема шо да игра, зашто мора да играат со два-тројца претстави. Сега ние нашава претстава, пошто ни е заглавен театарот, пошто не оплячка. И сега треба да играме, нели, за да се има карти, да се врати плячка. Да се врати плячкава, да има тоалетна. До толку е дојдено? Да, да. Да, до толку. Сега е до толку. И решивме дека Чека, имаше период кога дома си носевте хартија за не дај Боже, сега ово е тој период, ово е тој период. Или со шише. Па кажете бе, луѓе бе. Е, хартија, ние принтаме тука од една страна богаташи. А ова ти ќе се испосечеме, ќе се испосечеме, не за Не, не за тоа, да ти кажам, за принтање. Бога ми сценарио. Па и од ова, од ова. Гледаш, сценариово само за у ВЦ, за бришење ти. А чекај, кај се рекламите? Да, да, да. Кај се рекламите на пишење? Нема сценарио. А, добро, бе, па. И ја дававме Чао пријатно на театарот, као да не зимаме ние више пари од играње на Чао пријатно, него да си игра театарот, само за да тера. На одредено време или? Да, на одредено време, додека не се опре ситуацијава за да може да си играат и другите. Сте можеле и да го дадете воопшто. А иначе во Црна Гора на Фијат и награди земавме. Дај бе, се пофалиме, само си се ругаме. Кој зеде, Кажи кого израснавме сега таму, ајде. Кој црногорци? Црна Гора ги имаме израснато исто. Земавме награда за најбољи глумец. Представа најдобра? Не, за глумец Паја Делев. Паја Делев. Ама две ни дадоа. Па добро, нормално. Посебно за него, посебно за мене. Као награда за најбољи глумец. За да можеш да викаш дека јас земав награда за најдобар. Да, ти интернационална да можеш да викаш дајте ми поголема плата, знаеш, да ти важи интернационалната награда. Поенчиња. Чао, чао. Иначе имаме играно и у Цетиње, и во Котор, и во Загреб. Ама у Загреб не Чао пријатно. Не, не, Чао пријатно. У Цетиње режисерот бил малце така. Интересен. Остар. О, да. Во еден друг проект, не е истава Чао пријатно. Добро, нормално. Ова е кога бевме да работиме на месец дена у Цетиње. Да. Значи, тоа е кој беше човечето, кој Тоа е интернационален проект кај што имаше од цела Не, тој е словенец, тој е Диего Дебреа. Диего Дебреа. И како кажува да не гледа или како? Пошто овој словенечки. Не бе, па они перфектно зборат српско-хрватски, нели, да, српско-хрватски, да. И влеговме во еден процес, тоа беше на приказна за Прва светска војна, ние игравме Которски морнари кои се Побуна которских морнара. Да. Фридрих Вулф. Фридрих Вулф. Фридрих Вулф се го има напишано текстот и ние бевме како во бродот доле луѓето што работат, а австроунгарецот доаѓа и нели ги мачи. Ги малтретира. И сега за да влеземе у тој филм на измалтретирани луѓе, влеговме во еден процес кој е малце поразличен до тоа што сме биле навикнати до сега. Методологија малку друга. Различно малку, да, од надвор кон внатре. Тоа е една неговата филозофија. Да, има таква еден професор. Термин. И чека, колку трае тоа Мачењето, колку? Па не, него припремава. Па колку што трае процесот. Да. Месец дена. Месец дена. Седиш таму и да речем шо е тера, како маченичкиов менталитет да го доловам. Па, на пример, да држиш ѓуле, две ѓулиња да ги држиш вака расширен, како додека можеш. И кога ќе ги држиш две ѓулиња што Ама тоа нема врска со претставата, со сценариото, него таму излегува претставата, уствари. Ти држиш и влегуваш, се потиш, нели, нормално, телото произведува вистинска емоција и после се нервираш. Да, со таа емоција он пробува да ја пробава да се прави после. Да, од таа емоција излегува карактерот. Тргната и вика држи ти ѓулиња и ти држиш ѓулиња и седиш, тој нешто друго си матка, си работи, тоа остава 5 минути, не спуштај тоа, не спуштај тоа, не спуштај тоа. И се сврти и те гледа дека си готов, сад реплико ми дај, сад, и ти ја кажуваш реплика, тоа е, тоа, тоа. Или, на пример, доаѓаше да те тегнат пет души низ сцена, на пример, ти се утрчуваш натаму, и они те фаќаат, те тегнат наназад, ти вика се опираш напред да даеш, пет-шест пати така, додека не ти смучи и сад реплико, Мишко, сад дај реплико! Да, му се дешаваше и шлаканица да добие. Бам, бам, да, шлаканица за да излезе тоа од тебе, да. Ние му викаме нема потреба, ние сме македонци, секако сме измачени, човече. Ние ова ќе го изиграме без дај ми, ние ќе ти ја одиграм, не е проблем. Бе, брат, измачен. Измачени од Македонија, да. Ама че, не смееш да се буниш или па? Не, бе, како не смееш да се буниш, ние разгалени од тука научени. Да, бе, кој не смееш да се буниш, еден допир. Ја обично таму на проба. Не, пробуваш да на српски. Еј, Диего, шта радим у овој сцени, ја која ми е овде емоција, која е моја мисао, знаеш, кога комуницираш да ти објасни. И со другиве од Југославија си збориш на српски, зашто не разбираат македонски, се прават и цело време јесте, се прават. Па се прават. Па се прават. Да, али и јесте ова, оно и доаѓа, на пример, и не знам, имаше, не знам дали ми удри шамар или ме буткаше вака надоле нешто. Мислам дека ме влечеше за коса вака надоле. И мене пукање филм, брат. Шта радимо ту и нешто ме влече за коса и викам, слушај, да ти кажам на македонски почине. Уште еднаш си ме допрел и ти ја пукна фацата, ја не почнеш на македонски, него тоа му звучи као русин да му се заканува сигурно на словенцот. И уште еднаш ако си ме допрел, јас сум учел академија за ова да не ми се случува, ќе те убијам и после тоа малку он станува мученик. Се смири, да, и оп, не ме рчка после и не рчка два-три дена и те остава малце два-три дена. Ама се врти на друг. Ајде, Мишко, ти дена, го остави самица беше, ти изолирано од останатите, не се шо. Тебе не ти пукна филм, а? Како бе, не бе? Тебе ти пукна филм? Абе, одма, тоа се случува тука два-три дена и ќе тоа лабае, два-три дена не те. Он ти објаснува после дека тоа е процесот, сваќаш? Ама ние не бевме навикнати на тоа. Нели самиве глумци има различни чувени Даниел Дей Луис, као наводно влага методологија. Методологија по која ние не сме навикнати, не викам дека на крајот на денот даде резултати. Како не, тоа имаше резултат од тоа. Ко магаре на проби сум плачал нешто што со оваа методологија што ние работиме не се случило или друг ќе стигам до тоа. А ваму имам она баш скроз да Види, Диего има поента. Диего е фантастичен режисер. Да, само не знаеш дали вреди, дали не вреди на крај. Ние може бевме во позиција и каков данок па си зима, не знам што. Ние бевме во позиција на незнаење да влеземе во такво нешто и ни делуваше чудно и на се деси. Иначе Диего е фантастичен режисер. Не, он имаше и смешни, демек не му викаме дај да истече текст тука. Шта, са текст, ни смо у парламенто. Па сега у парламенто. Шта е, Мишкица? Шта е сад тути? Не могу, не знам ово, не. Можеш ти. Викам, ајде да видиме шта си научио на твој академио. Ајде, кажи тај текст. Демек, не сакаше само сувопарно текст, мораше да има нешто на колега со топка за билјард, по малото прсте у ногата. Бам! Сад кажи текст. Бам! Сад кажи текст. Не могу! Сад! Сад! То, дај ми, то, то! И со куглата, бам. Мучење, бе, мучење, мучење. Шеста брзина. Е, па навикнати не тука на бацување, стюардеси, да, бе, да, бе, таму војна. А ако е оно онака екстремот од оваа страна, кој е па некој најмерак, најлабо, најмек? Коле Ангеловски. Да. Коле Ангеловски, 40 минути трае пробата. Здраво, ајде тука, Тино, ти ќе кажеш, ти, Атанас, тука, супер. Ај на кафе. Чичко Коле Ангеловски е Јасно ви е? Јасно. Многу, ама знаеш колку се потпира на тебе и ти верува, знаеш, он никад нема да земе некој. Па и тоа е метод. Да, он никогаш нема да земе. Потполна доверба, човече. Спротивно од ова. Ние, пардон, ние кај Коле Ангеловски научивме како се игра бейзик комедија. Се сеќаш? Нормално, како не. Ти како глумец, посебно ако се сакаш да се посветиш на комедија, основи на комедија, кои се, како се Нај, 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 кои се, кои се најосновни на комедија? Како иде приказна? Со шампите да му Знаеш, тоа најслепстик што го вика, најфизичка комедија. Не, как, дека треба на почеток треба пред било што да се случи, треба приказна да има претставата. Значи ти кога ќе гледаш мора да има, значи прави арт, прави ова, прави она, ама приказната мора да ја раскажеш. Така, овој дојде му рече, овој се скара, што се случило, кулминација, кај завршува. Колен е научи на ведрината твоја што треба да ја имаш како еден актер кој игра комедија, посебно во тие негови комедии кои што ги режира, да бидеш ти среќен со тоа што го правиш. И а кога си несреќен, што, кој е Е, па многу е тешко тоа. Процесов? Метод бе, Некогаш се случува и публиката гаден ти е животов во моментов, оваа недела е ужас. И влегуваш на сцена и некогаш публиката ќе те врати. Знаеш, со една реакција, со еден аплауз и А бркаш некакви тригери такви или ги чекаш Имаш тригери, ќе ги научиш после неколку изведби кај се тригерите и сега некогаш си знаеш дека таму ќе Да, влегуваш нерасположен, ама публиката може да те понесе и да Осмина мозок ти е таму, ако ваму користиш за текстот, за ликот, за намерата, кај сме, што сме, кој ми е, имаш некој дел. И од Коле научивме брзина, он увек викаше: "Ај не гнави тука на сцена, ти си иде у веце, се моча многу, дојди и кажи све што имаш, бегај у веце." Што му е него принципот, затоа што он вика нема што да се Да не ја глушиме многу. Да не ја вика, кај што е смешка, остаја ти текнува, ќе го осетиш кај е панчлајнот, дај го. Па, последно што работевме не сега Драга со него ја остави на мене и на Тино. Ние некако бевме преморени тој период и не му работевме многу на проби, не покажавме ништо и не почна да зборат од екипа, ајде што ќе биде, што ќе биде, полека ќе им дојде, ќе им дојде. И стварно ни дојде. Он многу верува, он никогаш нема да земе глумци што мисли дека ќе се мучи, нема да му ја изиграат, да. Вака си наоѓа он за главните улоги, поготово тие што му ја водат представа, си наоѓа и не те напиња. Значи, ние гледаме дека на проби нема уште представа, он вика ќе ви дое, уживај, ќе дое публика, ќе ви дое, си знаете вие, знаеш? И се е полесно со него. Се е полесно со него. Ја едва и чекам пак да работиме со да работам со Чичко Коле. Нека се случи побрзо, дај Боже. Оба, сакате да поиграме карти? Ајде. На барање на гледачите. Да, ова се стари карти од емисија. Значи, од прва сезона, мислам. Пред три-четири сезони сигурно. Значи, сакаат луѓе да играме безобразни карти, цело време пишуваат, ајде играјте пак, играјте пак, ама ни треба безобразни луѓе. Да. Леле, колку е досаден, најбе не звони више. Значи, што е приказката? Безобразни карти, едните се полни со, еве, на пример, Сашко Коцев, значи тоа се поимите, а овде имаме, треба да дополниме реченица, единствено нешто за што македонците се обединија е, во случајов Сашко Коцев, ако така сакаме. Ние сите ќе си добиеме по едно купче некакво, да речеме, еве вака, ќе тебе толку, ќе тебе толку, ќе тебе толку. Поише му да. Па да, добро, рандом е. Не, срце на ти, не се секирај. И сега да видиме што ќе излезе. Еве, ајде да видиме. Вика, музички вести. Празно го презентираше спотот за песната Празно. Значи сега две ти треба. Две треба. Кој идем? Да. Ајде, кој сакаш е прв? А кој ќе му дое? Музички вести. Музички вести, претседател, ја играм. Музички вести. Ајде. Претседател на Македонија. Претседателот на Македонија го презентираше спотот за песната Вработен во јавна администрација. Добре. Добра комбинација. Може јас? Ајде. Ајде, читај го. Музички вести. Виаграта, така ќе му дое. Виаграта го презентираше спотот за песната Копјето на Александар Македонски, одлично. Добро се погодила. Па Виаграта му помага за копјето. Гледај, иде приказната, иде. Не, добро му е, добро му е. Едно по друго иде. И овие ги израста. Во надеж за подобри резултати на репрезентативен план, а еве таман не Па сега имаме одличен. ФФМ планира да го повика кого во репрезентација? Или да ги, или да. Јас ќе ти кажам, за ако сакаат да тепаме на европско, треба да го викнат Џаро. Џаро да го викнат, тепаме на европско. И во надеж, ајде. Или да ја викнат Маријана Станојковска. Да ги мотивира играчите. А кога сме кај мотивација, у надеж за подобри резултати, ФФМ планира да го повика смеењето на Тони Михајловски во репрезентација. Све у добар дух. Да им го пушта на играчите пред да излезат на терен у соблекувална. Ја истрчаат овие, джан. Ова е добро. Ќе се снима прв хорор филм македонски. Во главна улога како чудовиштето што ќе ги плаши децата, ќе глуми хуморот на Жаре. Ајде! А ова го имаше спремно. Прво излезе. Браво. Да ти помогнам. Стај го, ајде, стај го. Нема Стај го, бе, чичко. Еве ќе рипнеме ако нешто, може да рипнеме. Не, не, не. Next. Next. А, да видам. Не, ова е предобро твоево, не можам да се. Нема, ова победи. Не можам, да, да, да. И еве, нека биде ова последно. Скандал. Македонски политичар има фетиш за Да, колку добро има. Е, чувај го на крај. Ајде, го чуваме. Уф, Никола Груевски. Добро. Што македонски? А ова исто е, ова е добро моево. Политичар има фетиш. Македонски политичар има фетиш за бившите на Маленко. Чекај, ужено. Замисли некој Има, само да. нив. Македонски политичар има фетиш за вискито на Бранко. Ај. Се пали на вискито него. И иде Ретро. пичи прашува. Да, абе, кој е вискито на Бранко што го пиеш? Ретро тура беше ова. А, браво. Е, па стари карти, стари Ретро тура. емисии. Па тие се Стари карти. А, пола добро не си у беше. Македонија. Еј, Половина е и хуморот на Жаре не е у Македонија. Абе го гледаат во Австралија. Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Знаеш како знам дека прошла година дена, Жаре? А? Не викаш гости во емисија кај тебе. Изгледа имаш 364 познати, ние сме ти 365-тите. Не. Оди поголема нужда сега, овако. Не е така. Цело време сте во приоритет. Стварно, ние сме ти на приоритетна. На приоритетна листа цело време. Ја да, картиве ќе ти ги апсолутно. земам. А може така да му доаѓа. Така му доаѓа. Дека 364. циклусот е нешто година, дена. Таман ми снемо е чај дома. Да ти ги земам карти, вака. Таман ми снемо е чај дома, знам Таман ги испи. дека ќе се јави Жаре кај, да, сваќаш. Да. Жено, иди по чај. Не, не, ќе се јави. Маче, вечер ќе Трпеливо, играме карти, ќе трпеливо. речам на девојка. И бидејќи е крајот веќе, нормално сите вие си знаете, Good Nature, најдобрите чаеви и најдоброто од Македонија во однос на паштетите, тоа е ПКБ-та, прва македонска премиум паштета, прва ем македонска, најискрено да имате профи сезона на најискрено. И многу ми беше драго, дечки. Е, Фала тебе ти, сакам, Жаре. Се гледаме пак. За поканата. Фала, Жаре, ти да се истераш уште 150 сезони. Да, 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 брат. еве, слушам, слушам гласој. Тука ли сте, бе? Абе, како бе не ви е срам, бе? Абе. Како не ви е, цел ден ве бараме? Тргај, Абе, бе, не, тоа тука. не бутај да ти Абе, и седи и ти, бе. Добро бе, човече, окей. Абе, ми дадовте една вакцина? Па една имаше, А ама. втората? Добро, Џокси, дојди, маце, само дај, таму снимаме живо. се, дојди на страна, маце. Абе, кое снимање, бе? Ајде, дајте, дајте бргу. Добро, страна. дојди на страна, Дајте дојди бргу. на страна. Не, не, ама не, дека има Абе, ова. Жаре, и ти, бе. Стајте маски, стајте маски, стајте маски, стајте Абе, со маски, нив стајте двајца маски. и ти ли, Добро, бе? Џокси. Не, не, ништо немам со нив. Паника сега, Да добро. не има Ништо на немам јас камера, со нив. Џокси. Ништо не е, Не, не, снимаме да го се. немаат Дај да на не камера, снимаат ова, сите, брат. добро. Ништо не сум правил. Шо, добро, бе, добро. Слушај, слушај, Дај. од која ти дававме? Од македонска. Ама не паничи, што има врска, ние планиравме да се јавиме, ама дека има време. Чекај, Жаре, дај, Знаете ли дека овај Вакцините? ќе ме умрете, бе? Ма човек, сега ќе ти дајме од која Знаете сакам. ли Дај од Добар си, немаш гајле, немаш гајле. Слушај се, и завршивме. Ја ништо немам со нив иначе. Да, да, немаш. А го Еве носиш ти една. тоа. Не, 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 ништо не носам, човек. Нема една. Дојди на страна сега. Ајде, не снимајте. Може да не се Не, снима. не, не, не бе, не се А, не, снима не таа снима работа. ништо, брат. Дај му само Јас со Џокси ќе завршам. Пари? Заврши со Жаре, земи, ќе ми даде пари. Колку има? Илјадар? Жаре, дај ве Земи ситно. Дај ситно, жити мене, му дај ме на човеков, нема смисла сега да тука дојде испаничи. Колку треба? Дај 200 ситно. 2000, 2000, ако не.